Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата 24 за животот и во првото од двете закажани изданија кои ќе бидат посветени на Тенториум производите, односно преку представништвото на Тенториум од Русија овде во Република Македонија, кое што најдобро го препознавате во оној момент кога на екранот ќе ни ги видите нашите гости, а тоа се доктор Боне Стевановски, психијатар и представник на Тенториум Македонија, заедно со докторката Анкица Росоклија, магистерка, докторка, специјалистка по медицинска биохемија и авторка на книгата која што се однесува на целата употреба на Тенториум производите, односно магичниот свет на апитерапијата во производите на Тенториум. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Како сте? Одлично. Ао, готово, синхронизирани, тандем, одлично, браво. Многу ми се допаѓа тоа. Денеска ќе продолжиме да зборуваме за нешто што го начнавме минатиот пат, односно што почнавме и сега како продолжение на тоа, токму за употребата на Тенториум производите при кожните болести или во дерматовенерологијата. Многу ви се сметни овие минјава медицински за изговарање, морам да признам. Да. Малку се сметни. Знам, се сеќавам дека како дете се надпреварувавме кој попрво ќе научи да го каже без грешка оториноларингологија, дека тој е попаметен. Да, ама и дерматовенерологија не е далеку од приказната. Така. Добро е, ни започнува пролетта, ни започнува будењето и на организмот и на природата. А со будењето на природата во пролетта ни започнуваат и будење и на кожни болести, морам да признам, со оглед на тоа дека во зима некако и немаат многу можност да се истакнуваат. Може ли на почетокот, доктор Боне, на емисијата за нашите гледачи да ни кажете целта на која е на денешната емисија, со оглед на тоа дека продолжуваме од минатиот пат? Да, ви благодарам. Целта на денешната емисија, ние долго размислувам со докторката пред да почнеме за овој цела, значи, колаж од емисии за кожните заболувања во дерматовенерологијата, поради преголемиот интерес на вашите гледачи, затоа што кожните заболувања се едни од современи заболувања кои што настануваат од едни обични екземи па до најтешки кожни болести кои што го отежнуваат животот на луѓето. И свативме дека тие настануваат како резултат на стресот, тоа е број еден, потиснатите емоции, загадената околна средина, нарушувањето на хормоните и резултатот на алергиските реакции кон одредени храни кои што постојат. А ние, мајки ги овие прекрасни пчелни продукти, кои што силно го детоксицираат, најнапред го очистуваат организмот, понатаму могат го подобруваат имунитетот, и мајки го доаенот на македонската апитерапија, нашата почитувана доктор Анкица Росоклија, имаме големи резултати и затоа речевме не само оваа емисија и наредната емисија, следната недела, одлично, да продолжиме со кожните заболувања. Одлично, значи тоа е она што го спомнавме веројатно и во првото издание посветено на кожните болести, дека ги има толку многу и толку различни и толку историјата и распространети се и толку се проблематични реално за лекување што абсолютно треба и да им посветиме внимание. Да. Затоа баш ви благодарам, се надевам дека и нашите гледачи ќе бидат среќни со тоа. Доктор Канкица, кои заболувања на кожата денеска ќе ги споменеме од прилика да имаат наум гледачите? Вака сега, решивме со доктор Боне да спомнуваме денеска неколку типови на дерматит. Значи, воспаление на кожата од различита етиологија. Тука ќе спомнеме 7 заболувања. Добро. Нешто во детската возраст, нешто во повозрастните. Јас мислам да почнеме со дерматитот. Да. Дерматит како поим е воспаление на кожата, самото име зборува. И да не должам многу, зависно од тоа со каков тип на субстанца доаѓа во допир кожата, така доаѓа и до неговото име. Например, ако е иритантен, тогаш е иритантен контактен дерматит. Ако е алергија, алергичен контактен дерматит. Во групата ново иритантен би сакала да споменам нешто што за мајките ќе биде многу полезно од ова наше излагање. Тоа е тој пеленски или амонијакален дерматит. Значи, доаѓа до дразба од мочката на бебето, некои бебиња имаат многу осетлива кожа и мала, ако мајката го заборави или едноставно и да го пресвлекува многу детенцето,
може и од пеленчињата, може од се да се створи една иритација која што доведува до црвенило, па некогаш и булички, па некогаш и рагади, па многу тешки ситуации. Ние ова го третираме со една убава наша крема Тенториум, дури некогаш ја даваме и разблажена, ја даваме, затоа што она го повеќе пати сме спомнале за незиниот аналгетски ефект и тука кај бебињата многу помага. Воколку е за овај таа промена инфицирана, исто Тенториум може да ни помогне, а ако се работи за габична инфекција, вообичаено е инфекцијата на кај тие амонилакалните дерматити габична, тогаш идеме со чилидонија, меѓутоа таа многу, многу внимателно се става и многу треба да ја разблажиме со маслинов или кантарионев зејтин, затоа што она јака и, мислам, ефектот е видлив, али да дечињата не добијат некоја болка. Доколку се раните отворени, Тенториумот повеќе ќе оди на ќе им помогне на дечињата, отколку чилидонија која може малце и да ги штипка. Понатаму имаме алергичен контактен дерматит. Добро. Нема многу да зборувам, алергијата се утврдува преку епикутани тестови и така натаму. И или сега што рекламе што е... тестови нешто ве да, боцкаат да, вака што. Така, тоа се тие. 48-70 се чита и така натаму. Алергени вакви, такви, онакви. Меѓутоа, сакам само благо вака да спомнам, дека хроничен контактен дерматит е екзема вулгаре. Така добро се вика. Што би значило? А што би значило, тоа е она што луѓето го добиваат кога се во контакт со хемикали, па онда некоја храна или така натаму. Има изразени на, например, алергија на влакна од животни и така натаму, и нешто во храната. Без оглед на тоа, народот го вика мајасил. Значи, кога зборуваме за екзема... Или мајасол, така? Да, така, мајасил, мајасол. Да, зависи во кој, кај нас во прилепско е мајасол. Да, мајасол, мајасил, главно за едно те исто тоа се работи. Тоа никогаш не научив што е. Да. Значи, ова е што го објаснувате сега. Да, екзема вулгаре. И што значи тоа? Тука се, овај, зависно од изложеността на иритантот, односно на алергенот, промените се различни. Од црвенило до јадеш, сврабеш, тие работи се јават, потоа може да се јават булички, може да се јават нели промени, па тие пукат, па се инфицираат, па луѓето не можат дури рацете, ние сме имале, мислам дека и го покажавме тој пациент во некој друг контекст, сме имале значи и пациенти кои што не можат дури ни рацете да ги соберат заради тоа што овај се тие промени болни, крварат и така натаму. И екземот се решава нормално. Дерматовенеролозите имаат свој пристап, ние некогаш узнивниот пристап и нашиот пристап го форсираме, а некогаш некој кој што сака само со алтернативна медицина природно, тогаш ние идеме со нашите продукти. Тука би дошле обавезно Тенториум крема, Чилидонија крема, обавезно Апихитот. Апихитот? Да, Апихитот, кој што ги затвара тие фисури, кој што ги има, онда даваме преку уста Аписпира. Јас објаснив прошлата емисија зошто таа Аписпира ја форсираме, заради присуството нејзино на цинк покрај другите елементи што ги има, кој што е необходен за кератиноцитите, тоа тие кожни клетки и еозинофили, чистачите на на Аписпирата уствари прочистува. Аписпирата содржи покрај железо, покрај многу олигоелементи, го содржи цинкот. А цинкот е составен дел на клетките на кожата и составен дел на еозинофилите. Тоа се тип на елеукоцити, кои што ги чистат воспалителните процеси. Затоа што секоја промена на кожата, ако е отворена и изложена на секундарна инфекција, било бактериска или ова габична, и тоа ја комплицира целата ситуација. А, се извинувам, а Апихитот, впрочем, Апихитот се нанесува како? Тој како капки се нанесува локално врз тие фисури,
и прво делува како средство за дезинфекција и друго ги затвара фисурите, извонредно средство. И после од озгора се ставаат кремите. Зависно од ситуацијата, секој наш пациент има индивидуален третман. Mm-hmm. Дали ќе дадеме тенториум или ќе дадеме чилидонија, зависи од неговата состојба. Добро. Може, мислам, да уште едно прашање да покренеме, па еве, да одиме со рекламите. За себороичниот дерматит. Би сакала да им кажам на ова гледачите, дека тоа е многу непријатно кожно заболување, меѓутоа не е заразно и не е резултат на нехигиена. Затоа што, за жал, тие пациенти кои што имаат себороичен дерматит, со оние љушпици што ги имаат по косата, делуваат како неуредно, како небањати. Нека ми простат, нели, сега го зборувам тоа од искуство, така да патат заради нивниот физички изглед, тоа се млади особи, така натаму. А тоа нема врска со немање хигиена, туку. Нема врска, затоа постојано да сте. Тоа е причината, се состои од тоа што зголемена продукција на потни и лојни жлези кај тие особи, и на, и исто така се смета дека габичка влегува во тие фоликули и прави проблем. Значи, се прават лјушпици, некојаш се белузлави, некојаш се жутеникави, покрај тоа придружени се со масна кожа, со црвенило, со сврабеш, со паѓање на коса. Mm-hmm. Значи, толку многу работи се собрани кај тие млади луѓе. Рачунајте сега, тие промени се тука на челото, да, па меѓу на вегите, капаците, да, па носните овие линии и така натаму, и многу непријатно делуваат. И овие особи стануваат убави, нели? Mm-hmm. Убави, вака велам, стануваат после 70-та година. Значи, ако некој сака во староста така да ги види, тие се многу убави, затоа што овај доаѓа до намалена функција на лојни и потни жлези со старењето, и они се спасуваат. Се спасуваат од ова. Утешително, за да не чекате, да, до 70-та година. Да, ние одма препорачуваме. Значи, шампонот, добро, кој што е против перут, со овај се за себореја против перут и за јакнење на косата го препорачуваме. И многу сакам да им објаснам на пациентите дека со едно на ова аплицирање од шампонот ќе створат пена, и со таа пена ќе ги поминат вегите и коренот на носот и сегде кај што ги има тие лјушпици. Значи, е и ефикасно, и исплатливо. Добро. Мислам, не се дава друго. Так. Е, сега, на тие места кај што се става шампонот, убаво е да се стави и балзамот. Так. И нормално, тоа е локалниот третман, а она што е преку уста, пак одиме со таа писпира. И еден друг многу добар препарат, малку сме му посветиле пажња, апиелитето го носиме ли, mm-hmm, тоа не? Да, мислам дека има. Е, апиелитето е прекрасен препарат, кој што не само во овој случај, во случај на многу дисбаланс на ендокрините жлезди, без разлика дали се работи за млади особи. Еве, ја имав сабајле една пациентка со полицистични јајници. Значи, овој препарат ги стабилизира сите ендокрини жлезди. Значи, и покрај тоа, и лојните, и потните жлезди, преко одредени механизми, можат да малку да се намали таа нивна хиперфункција и лачење на пот и лој. Така. Ајде да направиме пауза за рекламите, па ќе се вратиме во студиото да дозборуваме уште повеќе. Да, и уште некој. Главоболка, затнат нос, кашлица, болки во мускулите, покачена телесна температура. Совладајте ги настинката и грипот со Кафетин Колд. Кафетин Колд содржи витамин С. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и несаканите дејства на лекот, консултирайте се со вашиот лекар или со фармацевт. Учествувај ти во големата наградна игра на Гран Кафе. Отвори и вози! Петото Рено Клио оди во рацете на Стефан Топузовски од Скопје. Почнав да рипам, да скокам. Гран Кафе ме увери во тоа дека се е можно.
Назад во студиото во денешното издание заедно со докторката Анкица и со доктор Боне, веќе сме си на прво име и на директно на ти со оглед на тоа дека ем се како дома, ем толку многу имаме научено за работите кои што се однесуваат на нашето здравје, а преку Tentorium производите, впрочем ги ми помагаат, што едноставно да ви кажам, поинаку освен на ти да им се обраќам директно, не ни чувствувам потреба. Нема проблем, сте добро така, дојден, да. Следниот пат и шампоните ќе ни ги донесете, обврзно тоа. Минатиот пат им ги презентиравме на гледачите, следниот пат може и да им посветиме и нив повеќе внимание. Зборувавме во првиот дел за дерматитите, доктор Анкица. Така. Ме интересира во овој дел повеќе, например, додека се договаравме за емисијата, најдов на назив атопичен дерматит. Така. Може ли тоа да го објасниме, да, бидејќи сигурен сум дека кога станува збор за кожни болести, има многу голем процент на луѓе кои што страдаат? Апсолутно, тоа е болест на малите дечиња. За жал, малечките дечиња со дисбалансиран имунитет, кој што уште не е стабилизиран, страдаат од ова заболување. Што значи тоа? Од после 2 месеци бебињата добиваат сува кожа околу носето, устата, таа е црвена, се љушти, пука и така натаму. Родителите се избезумени, бараат чаре, одат горе-доле. Меѓутоа, ова заболување кај дечињата, ако се јави на таа возраст, има шанси во најголем број случаи да се реши за 3 до 4 години. Сепак, вие да го гледате вашето детенце како со крастички околу устата е многу тешко. Ние многу имаме убави искуства при овој третман. Ако се бебињата од 2 месеца, Tentorium кремата тука е број 1, апсолутно е Tentorium кремата, и се друго што даваме, као што е, например, Tentorium, Аписпира, сето тоа го даваме кај дечињата во вид на прав. Затоа што се они малечки, и, да, и имаме прав верзија. И прав верзија, ќе ги исчукат родителите, ги учиме како. Супер. И дечињата, малце да им го подкренеме, и тука и APV капките убаво доаѓат. Значи, лиценцето со APV капки се поминува локално и со Tentorium крема, зашто APV капките се на водена основа, и тие дури како капки за очи ги даваме, така да никаков харам нема да му направиме на детенцето. Не знаем за тоа, за APV капките. Да, многу, многу се тие добри. Не, сериозно? Да. Начини на употреба милион. Да, да, да. Јас си знам, например, во вода си растворам од 10 до 15 капки, особено наутро, за будење. И вагинално се стават и на лице, и во уво, и во очи, и во се. Само е, би реков, индивидуален пристап. Так. Е, сега, сакам да кажам за овој атопичен дерматит, ако се јави после, во подоцнежната возраст, тој е многу тежок за третман. Колку е постаро детето, толку потешко атопичниот дерматит се третира, и нормално, кога ќе се стабилизира имунитетот, сепак, ова е болест која што е во групата на неколку болести, као што е витилиго, псоријаза, астмата, алергиите, значи кај што етиологијата не е сосема чиста, меѓутоа се смета дека се работи за некоја комбинација разрушен имунитет, па алергија и така натаму. Е, сега би сакала да споменам и за фотосензитивен дерматит. Добро. Значи, тоа е да, исто така промени на кожата, да не должам, оти и сакам нешто да им кажам на крај за третманот општ за овие дерматити. Добро. На пациентите, на гледачите. И, па добро, некои може би и пациенти ќе бидат, не се да, знае. Така е. Да. Значи, фотосензитивниот се јавува како резултат на осетливост на светлина. Тука се најчесто на сончева светлина луѓето има сериозен проблем. Да. Тука е Витус факторот крема, прекрасна. Евеа, мојата любима, јас сакам. Не, јас само чекав кога, да, само вака чекав кога докторката ќе почне да зборува за Витус фактор кремата. Многу го сакам, многу значи, е. Значи, знам, затоа и прашувам. Витушчо си го викам. Витушчо. Сите ги сакам, јас ги сакам као дечена личина. Меѓутоа, Витушчо тука е неверователен. Ете така. Е, сега, ќе идеме за неколку збора да кажам, малку за повозрасните. Најте се среќаваат луѓе над 50-60 години, кои што патат од невро
дермит. Mm-hmm. Односно сенилен прурит се вика тој. Не разбирам, значи ајде, се јавуваат јадеш чешање на поголеми површини на кожата, ага, обично на грбот, несносливи, тој прогредира, затоа што лојните и потните жлезди поради некај секој човек, сите ние стареме, али не сите добиваат тој проблем, тие почнуваат со атрофија, да не лачат лој и пот, кожата е сува, чеша, јадежот е многу непријатен, големи површини, цел грб, например, ќе се жалат пациентите, и тука им помагаме на истиот начин. Мада можам да ви кажам дека нели пациентите се скептици, мислат дека нема да може да се помогне, али јас ги охрабрувам да ми се појават, за јас да им кажам како може да се спасат од тој нивни јадеж и од тие нивни проблеми. Е, сега, ако има време... Има време. Да. Јас би сакала... Ќе видиме дали ќе спомнеме псоријазата, која е тука во тој контекст. Па имаме уште 12-тина минути, 12-тина. Така што јас мислам дека имаме време. Али јас прво ќе кажам ова, што ми е многу важно да го кажам... Главно за третирање. За дерматитите, да. Значи, сакам да ние, нели, целта ние со доктор Боне, не само да рекламираме ова, так, него и да едуцираме, да им дадеме, па тоа да ние првенствено. Така и, првично ја правиме емисијата, да, така и се договараме. Апсолутно. Затоа што јас после секоја емисија си одам со толку многу знаење, да морам да седнам дома да видам, чекај сега, денеска што зборувавме, и барам, шарам по енциклопедии, по едно по друго, за да ги запамтам нештата повеќе. Да. Верујте дека луѓето лутаат и во ова борба меѓу фармацијата и меѓу алтернативата, еве ние нели нудиме и други решења, страдаат пациентите. И затоа јас ги охрабрувам да се јават. Не ми е тешко, имам три линии, ќе ги сослушам, ако не можам да ги сослушам, им се јавувам за да им објаснам. Значи, основното за кожните промени, посебно за овие дерматити, е детоксикацијата. Ние имаме прекрасни три, ги зедоме, доктор Боне. Да, носим се. Сакам да ги покажете сите три. Апигранула 1, 2 и 3. Значи, тоа ни се основни, заедно со апихитчето. Значи, тоа ни се основни овај продукти за една добра детоксикација. Без оглед дали се работи за кожно заболување, за автоимуно заболување, за било кој проблем кај што се наметнува детоксикација, овие три производа се изванредни. Можам да ви кажам дека вториот производ има апигранула двојка. Добро. Има една компонента смирувачка, така да ова што ги охрабрив овие со сенилен пруритис, ете ќе им ја кажам и тајната каде ќе биде, значи изванредно го смирува, јадежот и тие овај чешења се намалуваат. Значи детоксикацијата, да, тоа сакам да ве прашам, е разликата меѓу важна. Меѓу трите апигранули, 1, 2 и 3, зошто се 1, зошто е 2, зошто е 3? Единицата делува на сите слузокожи од уста до чмарот. Со посебен осврт, посебно позитивно делување на хеликобактер. На хеликобактер пилори, на, како да ви кажам, оние проблеми што ги имаат пациентите, диспепсија ние ги викаме, посадење се дуе, па ждрига, па киселина, ова му смете и така натаму. Кај чиреви, имаме пациенти кои што идат на контрола после долгомесечна употреба, овие наши не се ограничени производи, да, за употреба, да, не стварат зависност, не стварат никаков негативен ефект. Значи, тие овај го детоксицират тој цел дел. Двојката, како што викаме апигранула двојка, првенствено, меѓу внатрешните органи, првенствено ја чисти јетрата. Значи, тоа е неверователен, што вика доктор Боне, хепатопротектор, невероватен за сите замастувања и така натаму, цирози решаване. Тоа е многу, да, значаен. Да, е многу значаен продукт. Има многу, многу пациенти кои што одат, и не ги давам сите три, у почетокот можда сите три, али после ги даваме, да речеме, само двојката со капките APV, за цироза, верувајте, невероватни добиваме резултати. Браво. Третата, што прашавте, тројката, таја е протектор на панкреасот. Значи, таја како засебна ја даваме кај пациенти со болни од диабет.
Морам да ви кажам дека независно од тоа дали се инсулинозависни или независни, односно не примаат инсулин или примаат инсулин, оваа гранула многу помага. Значи посебно помага шекерот да не оди горе доле и помага исто така да се стабилизира шекерот, а у комбинација да речеме ако процениме ние дека треба да се даде, го даваме и апихитот кој што ја намалува ресорпцијата на јагленохидратите и мастите. Супер. Е, сега друго сакам да речам. Значи, прво е детоксикација, второ е избегнување, односно, внесување на антивоспалителна храна. Што значи тоа? Да се избегнува алкохол, не велам ја за чавче, ракијичка, салатичка, него зборувам за опивање, за тешки, за нели, алкохолизам и така натаму, да се избегнува кафе, луѓе пијат по 10-15 кафи, пушат и така натаму, а да се внесуваат здрава антивоспалителна храна. Mm-hmm. Тука се свежи плодови, свежи зеленчуци, тука спаѓаат пробиотици. За жал, ние немаме тој производ што го имаат русите, тоа е бифидохлебина. Mm-hmm. Значи го немаме тој. Тоа е нешто со хлебината и да, плюс. Да, има тој, да, плюс би тој има бацилус бифидус во неа и хлебината и е тој еден од тие што треба да се внесува како овај во исхраната што е пробиотици што ги викаме. Mm-hmm. И нешто што ми е многу многу еве вака се смеам дури, велам може би ќе звучам така многу да се правам важна, али со големо задоволство ова сакам да го кажам на гледачите, дека внесувањето на на едни да речеме еве субстанции адаптогени може да проверат моите податоци што ќе ги дадам сега и на интернет, ние сме овај дадени и потенцирано е употребата на адаптогените од Сибир. Значи, нашиот матичен млеч и нашиот чагата се а, апиток. Да. Ете да, така. И екстра бетунгин. Значи, во светските статистики... Ова апитоков многу е добар, морам да признам. Светските статистики даваат дека посебно се јаки, прочистени, делотворни за здравјето, сибирските адаптогени. А матичниот млеч кој што е во апитокот е еден од најаките адаптогени. И верувајте, ја споминјат сибирската чага, а таја ни е во екстра бефунгинот. Одлично. Ете, толку сакав да се испофалам, нека ми простат гледачите. Не, ако нема врска. Али така малку ми е мило да го речам тоа, да знаат дека ние имаме врвни производи кои што имаме, се кои што се признаени во светот. Како? Добро е, споменавме доста работи околу кожните болести, веројатно на псоријазата која што е многу интересна за гледачите и важна, ќе и посветиме повеќе внимание следната емисија. Може само да ја начнеме дали за неа има решение кај тенториумот. Е вака сега. Не, мора значи, да објаснуваме, само да оставиме. А така ли? Кратко. Да. А така. Па треба ли да не гледаат во вторник? Вторник ли беше да. Следното? Да, не, на 24. Вторник 22. Втори беше. Да, па треба ли да најавиме? Да. Така малку да сме да. Како сериите што ве оставаат недоискажани на крајот. Да, точно на нај. Па така. Кратко само ќе кажете, дајте мене малку збор. Да. Гледате. Готово. За псоријазата само. Дали тенториумите кај псоријазата можат да помогнат? Апсолутно. Добро, така па ќе видат. Во вторник ќе објасниме да. Како. Доктор Боне, само Тенториум Плюс од каде е? Тенториум Плюс, тој мој любим препарат. Обичен, омилен ни е и мене и вам. Без него. Ете да. Така. Значи, Тенториум Плюс, да ви кажам, е главниот во целата приказна, кој што и покрај се што земате од Тенториумот, без Тенториум Плюс вие џабе. Да. А посебно сега правевме муавет бидејќи сум изнастинат, нели, што вели докторката Анкица, малку француски зборувам. На нос со одевит и Тенториум Плюс и APV капките. Да, чудо. Да. Сум се решил за два дена.
Браво, баш ми е мило. Ни апчиња, ни ништо. А француското зборување, тоа ќе си помине. Треба само да излезе секретот кој што останал. За тоа ќе барам решение, докторке. Да, да, да. Тоа е големо задоволство и големо признание за нас од ваша страна. Еве и вие споменавте дека со девитот кашлицата сте си ја решиле. Морам да кажам дека последната емисија бев така веќе начнат, но после емисијата имав кашлица страшни. Кога ме слуша докторката, вели зема одебит, но одебит во големи количини. Зборам, значи морам да го покажам овој презент кој што воденовиве кој што не е во склоп на тематикава. Ако да не кажеме, има многу луѓе проблеми сега со настинките. Вирусни настинки кои што одат со високи температури и после кашлица кој што 3 недели трае. За 3 дена го рочив, но одебитот докторката рече за 3 дена да го испиеш. Збориме за максимални дози. Добро, тоа што е, значи тоа? Тоа на супени каши. Супени каши. Оти обично нели се зема кафени да, лошички, да, да, а ова супени. И денес може да ме гледа гледачите, дека наистина гласот ми е одличен да. И се супер се чувствува. Одлично. Јас само сакам да дополнам. Слободно, имаме да време. Немам баш кон... Уште 2 минути таман сме. Така, да ги охрабрам гледачите. Сето ова што го збори докторката со љубов, консултациите телефонски, оно бесплатно се дава, во смисло на тоа, сакам да го кажете незиниот телефонски број, нормално дека секој што ќе се консултира со незе и ќе добие искуство бесплатно, кое што му стои докторката на располагање, тоа едното, и второ, како и секогаш да ги поздравам нашите пријатели и представници од Тенториум Москва. Илдар и Зарифа. Да. Галимови. Галимови, да. Да. Поздрав и од нас од стадиото на 24 вести. Се разбира, значи, кој сака да стапи во комуникација, дали со докторката Росоклија, дали со доктор Боне, преку комуникација со докторката Росоклија, секако ви се на располагање на телефонскиот број 077-877-672. Значи, 0, бидејќи зборувам француски, да го повторам уште еднаш. 077-877-672. Или, доколку сакате повеќе информации, tentorium.mk, трипати двојнова, .tentorium.mk. Во секој случај, докторката Росоклија, да ви кажам искрено, ќе научите толку многу работи за себе, што понатаму само ќе ја се јавите и ќе речете, докторке, прати ми од тој Tentorium, знам што ми треба сега. Јас веќе си научив, например, како да ви кажам. Да, да. Многу ми е мило. Па да, сериозно, толку емисии и срамота би било и да не научам. Така е. Срамота така и да се каже ако не сум научил. Да, да, да. Затоа точно знам овде за производиве што се зборува и кое за што е. Да. Витусот тој докторката за крајот бидејќи зборувавме за кожи, за витусот дефинитивно знам дека е и омилен кога бев на гост еднаш кај неа, витус вака на сите страни за се. Витус што? Да. Ви благодарам многу за издвоеното време денеска. И ние ви благодарим. И ќе се видиме во вторник на 22 март. Продолжуваме за кожните болести, особено дел кој што ќе го посветиме првиот дел пред рекламите на псоријазата, со оглед на тоа дека и е во денешно време сериозен проблем, без разлика на годините или на професијата или на тоа што и да сте. Так. Пријатно, драги мои, и пријатно и вам, драги мои. Се гледаме јас и вие за час и половина повторно.